Но добро, рано е уште, значи одигравме денес еден тежок натравар, ама се спремивме добро и одигравме максимално сконцентрирано сите и одбрана и голман и полуконтра, че све беше перфектно денес. Понатаму ќе видиме, значи имаме утре Иран, што се покажа како незгоден противник денес против Босна прво полувреме. Значи никогаш не се. Па добро, реална е слика, значи ние стварно одигравме една многу добра утакмица со мало технички грешки, со добра одбрана и кога одиграш тако со еден противник како е Тунис, значи разлика е окей според мене. Што очекуваме сега против Иран, дали ќе играме со истиот состав или? Па нормално очекуваме победа. Утре ќе видиме, значи јас мислам дека исти состав ќе игра затоа што се Иран денес покажа како многу тежок противник, нели? Значи денес сите играат ракомет, не за подценување никој, значи. Очекувам може и утре слична ваква утакмица. Беше изненадување играта на Босна со Иран. Па сум кажал, значи беше изненадување, особено прво полувреме. Значи Босна покажа дека не игра голема натпреварина, значи прва утакмица е најбитна за сите, така и за нив. Ги изненади стварно овај Иран, ама има квалитет, не е екипа што не поседува некој квалитет, значи според мене коректна екипа. Фалете.